Матноста на водата во Струга го извади на површина долгогодишното лошо управување со изворите Шум, кои со децении го снабдуваат градот со вода, а низ кои се преплетуваат дивоградби и децениски долгови кон државата. На денешниот брифинг во Министерството за животна средина беше потврдено дека Општина Струга цели 18 години не платила ниту денар за користење на водата од изворот. Дури по неодамнешниот колапс на системот, локалните власти поднеле барање за дозвола за користење на водата, обврска која законски морале да ја исполнат пред речиси две децении или уште од 2008 година. Зошто општината не ја исполнувала досега и како ќе бидат наплатени сите заостанати години наназад, од Министерството не знаат, но велат дека се очекува обвинителството да поведе постапка за одговорност. Струшкиот градоначалник е сигурен дека виновниците за случајот кои со години го уништувале водниот систем ќе одговараат. Сите чинители ќе одговараат за ваква состојба кои, без разлика од која доаѓа, дали се тие правни лица, дали се тие физички лица, дали се лица кои управувале со водовод и канализација, односно со ПРОАКВА, пред 5-6 години и повеќе години, кои донесоа до ваков статус. Во меѓувреме, советниците во општината донесоа заклучоци надлежните истражни органи и јавното обвинителство итно да ги приберат сите релевантни податоци за целосно расчистување на случајот со нелегалниот ископ на минерални суровини и работењето на каменоломите во заштитната зона на изворот Шум. Владата да донесе одлука за определување заштитни зони на водите за водозафатниот објект извор Шум со јасно утврдени граници на заштитените зони, мерки за заштита, услови и начин на воспоставување и спроведување на заштитниот режим и картографски приказ и евиденција во соодветните регистри. Претходно ништо од ова не беше испочитувано, што го потврди и општинскиот инспектор. На локацијата нема одобрение за експлоатација на минерална суровина, нема добиено, нема побарано и нема добиено одобрение за поставување на некој објект, конкретно, значи, за таа, на другото ќе кажеме понатака, значи, за таа локација нема побарано, нема добиено одобрение од надлежен орган од општина Струга за расчистување на теренот или за изградба на било која друга инфраструктура, нема елаборат или студија за заштита на животна средина. Но додека се чека правна разврска за концесиите и долговите за Шум, во долг тоне и јавното претпријатие Водовод, кое се соочува со ризик за исклучување од мрежата поради заостанати неплатени сметки за електрична енергија во висина од околу 300 милиони денари или речиси 5 милиони евра. Доколку струјата биде исклучена, пумпите на Шум ќе престанат да работат, оставајќи ги Стружани без капка вода. Од претпријатието информираат дека доставиле барање до судот за изрекување времена мерка да се спречи исклучување од електричната мрежа.